Се враќаме назад во студиото со мојата колешка Јана Јосифовска и за старт на овој термин на отвореното студио на линковско вклучување го имаме колегата Игор Стефановски. Имено Игор, во Визбегово денеска се случи една кражба налик на филмот на Спајк Ли. Не знам преводот како е на македонски, меѓутоа Inside Man. Со Дензел Вашингтон, Джоди Фостер, Клайв Овен, тоа е еден филм каде што насилно со автоматски оружје се ограбува, нели, еден објект, па така и во Визбегово. Игор, ги има деталите. Игор, што е она што се случувало денеска во Визбегово? Така, пред околу 2 часа се случи буквално вистинска драма, како грабеж како на филм во Халк банка тука во Визбегова на улицата Јадранска магистрала, конкретно околу, според неофицијалните информации, 5 вооружена група влегле во банката позади мене и ги периле автоматско оружје врз вработените во банката, а од сефот на Халк банка одзеле засега неутврдена сума на пари пошто се дале во бегство. Позади мене, како што може да забележите од објективот, веќе трае увидот на полицијата и на обвинителството тука во самата банка, откако пред неполни 2 часа се случи грабежот во Визбегово во самата банка, според неофицијалните информации, кои што се уште се во недоститок од страна на Министерството за внатрешни работи, се зборува дека 5 вооружени групи кои носеле фантомки на лицата, всушност спериле оружје врз самите вработени во банката, но и биле принудени вработените да лежат на земја, се додека не се извадат парите од сефот во банката Халк. Според податоците на полицијата, тие се уште ги лоцираат самите краци на банката од каде што одзеле непознатата сума на пари. Во полиција забележавме на неколку наврати додека доаѓавме како екипа овдека за да известуваме. Сепак, оно што можам да го забележам позади мене дека голем број на полиција има во самиот двор на банката, како и внатрешното обезбедување, но никој не сака да зборува од нив пред камера додека трае увидот на надлежните служби, ниту пак локалното население, односно вработените во околните фирми, нема коментар за нови новинарите дали се запознаени со грабежот, тие ниту пак слушнале куршуми, ниту пак некое посебно движење на автомобили за време на самиот грабеж пред околу 2 часа. Сепак, Министерството за внатрешни работи најави дека подетално ќе информира во текот на денот, а тоа се информациите со кои располагам. Неофицијално 5 вооружени влегле во банката со фантомки и го испразниле сефот на Халк банка по планнав. Игор, само да те прашам, се знае дали само биле вработените внатре или имало и цивили? Доколку имало, колку луѓе биле внатре или тоа се уште нема таква информација? Немаме таква информација, бидејќи вработените не сакаат воопшто да коментираат и, ако може да се забележи веќе од објективот на еден ТВ, веќе и затворена оградата на самата на експозитурата Халк банка, откако медиумските екипи веќе се обидуваат да се приближат до самата банка. Оградата ја затворија со изговор дека се уште трае увидот за нели да не се попречи во постапката. Добро, Игор, овде ти благодариме за твоето вклучување. Секако ќе следи дополнителен извештај од твоја страна. За сега ти благодариме. Со Јана се враќаме назад во студиото. Јана, што е оно што пак следно го имаме? Како да, ова може би... Линкот на Игор Стефановски беше еден увертира. Да, добро интро за нашата денешна тема, на која што, иако може би малку минути од овој предвиден блок ќе останат, да ги слушнеме вашите мислења и ставови, зошто сметате дека општо корисната работа на осуденици некогаш е подобра алтернативна мерка наместо затворска казна, односно затворот. Зошто поставуваме оваа тема? Интересна. Исто така, меѓу другото, работеше на неа периодов колешката Искра Опечевска. Малку подоцна ќе погледнеме незина репортажа сумирана. Инаку, оно што е исто така важно, што
само по себе може да се каже ја наметна тимава е дека неодамна беше подписан меморандум за соработка кој што беше договорен помеѓу градските власти, односно град Скопје и директорот на управата за извршување санкции. Зошто оно што го споменав, се предвидува меѓу другото осудените лица кои што може би се осудени на парична казна или на затворска казна помалку од 3 години, наместо да лежат во затвор да извршуваат општо корисна работа. Значи, ова е предвидено со делот меморандумот. За волја на вистината, ние денеска се обидовме да ги побараме градските власти, односно некој представник од град Скопје да дојде малку поопширно да ни објасни во овој однос поврзаноста околу јавните предпријатија кои што секако ќе ги инкорпорираат овие лица, кои што се под надлежност на град Скопје. Меѓутоа, не беа во можност, така што еве затоа ги отвораме линиите. Инаку, оно што го споменав, а веќе имаме гледач на линија, па велам добар ден и повелата. Добар ден. Да, повелата. Вака сега моето мислење. Обшто корисна работа треба да имаат сите оние лица кои, например, не сакајки направиле сообраќајна несреќа, значи, не сакајки направиле некој прекршок и казната што е до година дена да не одат во затвор, него општо корисна работа да имат, да си одат како на работа секој ден до 3, така ќе се ослободат места во затворите, да не лежат по 100 души во една соба. Да, токму тоа беше една од главните аргументи и по поенти за однос на иницијативата за подпишување на ваков меморандум. Значи, тоа треба да се спроведе. Сите оние лица кои што не се тешки криминалци, што не крале милиони, а тие што крадат милиони обично не одат во затвор, имаат пари да платат и суди и све. Значи, сите оние до година дена, за да подобро него амнестија, за да се испразнат затворите и да се створат услови да се знае колку квадрати зеден осуденик, ова мерка е многу добра. Потоа предлагам мерката притвор да се тргнат тие мерки за големите криминалци што се осумничени над година дена, мерка одземање на патна исправа, не знам таму тие мерки, него да има притвор за сите, без разлика дали е богаташ, дали е политичар, но разликата да биде во тоа што да постои домашен притвор и притвор во затворите. Домашниот притвор да биде за тешко болни луѓе, за бремени луѓе, значи сите оние кои што бремени жени, и оние жени кои што имаат мали деца, додека за притворот да не биде затвор, затоа што обвинението, да кажеме, истрагата не значи дека е криво лицето, па да се даваат оштети, не знам што таму, да со години има луѓе во притвор што лежат, него да има посебна зграда со хотелски услови. Значи, хотелски услови да биде се под конец, како да се дома, но да не може да бегаат преку граница, посебна зграда да биде со веце, со купатило, со телевизор, со храна, како што треба. Додека не се обвинат. Ако се обвинат за затвор, ќе си лежат во затворите што ни се идризо во Шутка и не знам каде. А оваа посебна зграда мора да биде со хотелски услови. Додека кажав, тие што се тешко болни, мајките со деца или бремените жени кои што се на обвинителна клупа, да си лежат во домашен притвор. Тоа е идеалното решение
доколку ме послуша власта. Да, ви благодариме, навистина интересни, барем еве можам да кажам од моје видување тези и предлози изнесовте во однос на темава. Инаку за само за напоменување дека согласно нели законот за пробација, пробацијските работи ќе ги извршуваат пробацијски службеници од управата за извршување на санкциите врз основа на судска одлука. И исто така ќе бидат вметнати оние алки кои што може би само на филмовите сме ги гледале Чаловски, кај нас не профункционира како што треба овој закон за пробација, но еве се прават напори за измени. И особено ова првата идеја за луѓе кои што направиле некакво кривично дело од небрежност, од невнимание, да има општо корисна работа наместо затвора да биде она последна инстанца, идеја која што да, мене лично човечки и логично ми се допад. Така. Имам уште еден гледач на линија, сакавме во продолжение за повеќе детали да погледнеме репортажата на колешката Искра, меѓутоа ајде кратко. Добар ден и повелата. Ало? Да, повелата во програма сте. Добар ден. Повелата. Да се донадеш на тој пресходни огледач што се јави за затворот. Да, ве слушам. Да се јавам за тој пресходни огледач, да се надобразам што кажуваше за тие. Повелете, да, во програма сте... Е, тој што се јави прески, што рече да има хотелска соба. И јас би се донадеш да идем по еден базен, за да може да се бања, иначе ништо не правим сака. Знаја украде бесилката, а не... Затвори такви вакви. Благодариме за вашето јавување и да, почитувани во продолжение, ја гледаме репортажата на колешката Искра Опечевска на темава. Осудените луѓе за кривични дела за кои е пропишана парична казна или затворска казна под 3 години, наместо да лежат во затвор, ке извршуваат општо корисна работа. Ова денеска со подпишување на меморандум за соработка го договорија директорот на управата за извршување санкции Јовица Стојанович и градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов. Управата за извршување на санкции преку својата локална пробацијска канцеларија ќе склучи договори со јавните предпријатија, паркови зеленило, улици и патишта, водовод и канализација, комунална хигиена и градски паркинг, но и зоолошката градина. Со овие договори ќе се овозможи извршување на општо корисна работа од страна на осуденото возрастно лице согласно пресудата на основните судови. Обврските на осуденото лице при извршување на општо корисната работа ќе бидат усогласени со индивидуалниот план и програма изготвени од страна на пробацијската служба. Општокорисната работа осудениците ќе извршуваат во јавните предпријатија на град Скопје, за што дополнително ќе бидат подпишани поединечни меморандуми меѓу управата и директорите на јавните предпријатија на градот. Со склучувањето на договорот со градоначалникот на град Скопје, сметам дека судиите дополнително ќе се охрабрат и ќе видат дека тоа навистина може да живе во пракса и веќе во наредниот период да имаме случаеви за практична реализација на општокорисната работа и другите мерки кои што се предвидени со пробацијската служба и казните кои што стојат на располагање. Од управата за извршување на санкции оценуваат дека со ова во пракса и официјално почнува да заживува пробацијската служба, а врз основа на законот за пробација донесен во 2015 година. Од управата за извршување на санкции оценува дека сова во пракса и официјално почнува да заживува пробацијската служба, а врз основа на законот за пробација донесен во 2015 година. Општокорисната работа како алтернативна мерка на казнување има функција на ресоцијализација на осудените луѓе и сузбивање на стигматизацијата на истите. Според законот за пробација, пробацијските работи ги извршуваат пробацијски службеници од управата за извршување на санкции, а врз основа на судска одлука. Пробацијските службеници се токму луѓето кои се алката помеѓу осудените луѓе и општествената заедница. Од 11 предвидени пробацијски канцелари за сега работат 9, во нив од 90 предвидени службеници сега работат 22. Секоја алтернативна мерка си има своја цел и би било добро кога во зависност од случај до случај судовите би ги изрекували овие мерки наизменично, вели Емилија Василевска од управата за извршување санкции. Пробацијската служба е корисна и сите алтернативни мерки ќе бидат од корис на општеството, затоа што наместо да оди во затвор, му се дава можност да остане со семејството, во заедницата, а пробацијската служба помага да се искоренат, односно да се придонесе кон намалување на
сите ризик фактори кои што го тирале тоа лице да се впушти во криминал. Например, еве, доколку се работи за одредено лице кое што е зависник и поради немање финансиски средства нели направил кражба, доаѓа во текот на судската постапка, може да се направи проценка и да се види од кои причини, например, доколку семејството е нефункционално на сторителот, доколку има проблеми со од било каков аспект, не може да најде работа, нема финансиски средства, поради тоа го запоставил факултетот и слично. Значи, соодветно е, наместо во затвор, да му се даде условно суд да со заштитен надзор. Како што објаснува Василевска, особено корисна мерка е условниот отпуст со заштитен надзор. Освен тоа што ќе биде под надзор и контрола, понатаму ќе се решат низа низа проблеми на лицето и ќе се минимизира кај него да се јави повторно сторување на кривични дела. Тука е огромна предност затоа што во многу случаи затворот е и криминална инфекција за луѓе што првпат влегуваат во затвор и потоа не се јавуваат како повторници. Тоа е со заштитниот надзор за доквалификација, продолжување на образование, лекување и слично, низа на мерки кои што забрана да посетува одредени локали. Например, одредени лица ги прават кривичните дела под действо на алкохол, не седат дома и слично. Значи, во тој случај ќе имаат забрана да излегуваат навечер, да одат на одредени места. Значи, тоа лице се контролира, се става под надзор и во одреден период со поддршка на пробацијскиот службеник се настојува да се влијае на него, да се вклопи во заедницата и, како што реков предходно, сите причини кои што го водат кон криминал да се искоренат и да биде еден корисен член на општеството. Општо корисната работа може да трае од минимум 40 до максимум 240 часови. Составање во функција на пробацијскиот систем конечно во пракса ќе треба да почне употребата и на долго очекуваните алки, што служат за контрола на осудените на куќен затвор. Значи, ова се инсталира во домот на престапникот и се поврзува преку телефонска линија, базична. Во случај да лицето не поседува во домот телефонска линија, се поставува сим картичка и таа го имитува сигналот во централната база. Ова е електронската алка која се става на ногата на лицето кој издржува мерката казнен затвор, ова куќен затвор. Се стартува со овој уред. Значи, баш вака се допираат пиновите и се проверува дали е функционално и веднаш имитува сигнал до базата. Пробацијата не се однесува само на осуденици на парична казна или на казна затвор по 3 години, објаснуваат од управата, туку и на сите затвореници кои одслужиле 2/3 од казната затвор, а кои ги исполнуваат условите за примена на пробацијските мерки врзни в самите. До сега законот за пробација искористен само во 6 случаи, кои 5 во 2017 година и само еден во 2018. Сите се за условен отпуст, а ниту еден за општо корисна работа или куќен затвор. Истовремено во најголемиот затвор во Македонија и Дризово со капацитет од 800 затвореници, според официјалните статистики, во 2017 година казни издржувале околу 2000 осуденици. Во останатите затвори низ државата бројката на затвореници била безмалку 3000, додека 4000 осуденици чекаат да влезат во затвор. Македонија според податоците на Советот на Европа е трета земја по пренатрупаност на затворите, со 123 затвореници на 100 слободни места. Но Стојановиќ вели дека првпат после повеќе години бројот на затвореници во Македонија е намален. Точно било тоа така. Имало на пример во Капено Медризово 1800 и 2000 осудени лица на лице место. Денеска не е така состојбата, односно после законот за амнестија и лицата кои кружтилева со тој закон, бројката е далеку под потребниот капацитет кој што располага затворите. Нормално, тука е дополнителна причина за таа бројка на слободни кревети околу 300. Е тоа што се изградени нови капацитети согласно проектот за обнова и реконструкција на казна на побраните установи во Република Македонија. Значи, дори имаме нецеласна искористеност на одредени установи.
како нови капацитети од тој проект се направени затворот Куманово, отворено и полуотворено одделение во Капетан Медризот и воспитно побраниот дом во Волковје, односно во Тетово, односно во населеното место Волковје. Освен општо корисната работа во сетот пробацијски мерки спаѓаат и опомената, условниот отпуст со и без заштитен надзор, општо корисната работа и кучиниот затвор. Најчесто изрекувани мерки според статистиката на Управата за извршување санкции се опомената и условната осуда без заштитен надзор. Според Стојанович, основна причина зошто судовите не изрекуваат општо корисна работа или куќен затвор е што досега не функционирала пробацијската служба. Сега кога и во пракса почна да заживува пробацијата, Стојанович апелира до судовите да се охрабрат и повеќе да ги изрекуваат алтернативните мерки, каква што е всушност и об... Се чини дека во Венецуела не се смируваат страстите. Шпанија, Франција, Велика Британија, Чешка, Данска се државите кои што, само дел од државите кои што бараат од Мадуро да распише нови избори. Педро Санчес, премиерот на Шпанија, вели дека тоа мора да се случи што е можно побрзо. Од друга страна, Мадуро вели дека нема да потпадне под, нема да биде кукавица пред притисок. Дејан Андонович е со нас, секако да ги анализираме случувањето од светот. Дејан, здраво. Добар ден. Се чини дека нема соодветна разврска, замина ултиматумот кој што европјаните, дел од европјаните му го дадоа на Мадуро. Да, но се испостави денеска дека и покрето ултиматум, нели, за подсетување Европската унија и европските држави му дадоа ултиматум на Мадуро да распише избори или да се повлече, во спротивно ќе дојде до признавање на алтернативниот председател Гуаидо, председател на парламентот кој се самопрогласи за председател, тоа Мадуро утринава него направи и дојде до одделно признавање на европските држави на владата, односно на председателот Гуаидо, новиот председател. Но оно што за мене е интересно е дека Европската унија повторно покажа неконзистентност во својата надворешна политика, имено Европската унија не го призна Гуидо, бидејќи беше ставено вето од страна на Италија. Италија именно не се согласува да биде признаена, да биде признаен тој председател на собрание на венецуеланскиот парламент како председател на државата, што ги принуди останатите европски држави, ти самиот ги кажа Германија, Шпанија, Велика Британија, Франција, Чешка, одделно да ја признаат, да го признаат Гуидо, но не како Европска унија, туку како одделни земји членки независно една од друга. Венецуела држава со двајца председатели или пак држава без председател во моментов? Па во моментов има двајца председатели, но е на работна граѓанска војна. Оно што загрижува е најновата изјава на председателот на Соединените Американски држави Доналд Трамп, кој утринава повтори дека не исклучува можноста од војна интервенција доколку нели работите отидат од контрола, но што значи тоа да отидат од контрола, дали тоа значи да има улични насилства, да има судири, да има граѓанска војна, не знаеме, но во секој случај тој ја повторува оваа изјава. Ова му е втора изјава во последниве три дена со тематика дека не ја исклучува опцијата за воена интервенција. Медиумите на големо пишуваат дека Трамп веќе ги задолжил своите оние задолжени служби во Пентагон и во Белата куќа да го разработат тој воен план, што би правеле доколку нели треба да има воена интервенција. Едно од првите планови беше да се инфилтрира во опозицијата и да се прават улични протести како би дошло до некаква интервенција на војската лојална на Мадуро, па тек потоа Соединетите Американски држави да влезат онака во она сценарио што сме го гледале во изминатиот период. Да, освен Венецуела. Би сакал само да додадам дека едно од вестите исто така и зголемувањето на бројот на војниците долж мексиканската граница со Соединетите Американски држави, тоа се нови 3700 војници кои ќе бидат распоредени таму. Едно од причините е она нели мигрантите и спорноста со ѕидот. Трамп денеска се закани дека доколку до 15 февруари институциите не го изгласаат тој буџет, тој повторно ќе ги блокира сите институции федерални и ќе воведе воредна состојба.
за да може нели ги заобиколи тие бюрократски процедури и одвоениот буџет да земе 6 милиарди евра да го направи ЗИДОТ, но зошто го спомнав тоа и тие 3700 војници се веројатно плюс, бидејќи мексиканската граница со Соединетите Американски држави е она главна рута за Латинска Америка, така да ако дојде на нешто во Венецуела, веројатно таа војска ќе треба да спречи емигрантски движења, да, бегалци, терористички упади и така. Венецуела станува регионално прашање. И Трамп и ЗИДОТ. Останаа Трамп и ЗИДОТ, да, актуелни. Така, да, упорен како и секогаш Трамп и оно што нели е втора тема, исто така толку важна од светските настани, Брекзитот, секако неизбежен за коментирање. Британската премиерка Меј Андонович одлучна дека ќе мора да се спроведе како што изјави. Значи, ги отфрли спекулациите дека е можно Британија да го пролонгира излегувањето од Европската унија на 29 март. Тоа е веста таа денеска повтори дека што и да се случи, Британија на 29 март ќе ја напушти и официјално Европската унија, она што го договара нели со Брисел. И ќе барала никакви одстапки од Брисел за договорот во однос на раскинувањето. Точно, но Брисел беше до сега дециден и рече дека нема веќе никакви одстапки, тоа што е договорено е договорено. Она границата со Северна Ирска и бекстопот кој беше најгорлив во целата приказна денеска, исто така како вест да ја кажеме, дека Тереза Меј отиде во Северна Ирска, да им се обрати на тамошните граѓани, да им објасни што е намерата на Лондон, дека ќе со сите средства ќе се обиде таа граница да не биде затворена, односно да продолжи да функционира као да е Британија во Европската унија, за да ги увери ирците, бидејќи во спротивно ќе предизвика големи тензии кај ирците. Од друга страна, Брисел сега за сега не попушта и вели, ако излезете на 29 март, таму ќе има граница помеѓу Европска унија и Британија, па вие видите што ќе правите, како ќе правите. Вчера во британските медиуми се појави вест и тоа на големо се пишуваше, бога ми предизвика внимание кај нас, дека британското или кралско семејство се подготвува за евакуација или може би бегство, имала некој таков план Б, ако дојде до хаотичен Брекзит. Па, може ли да се вистините овие според информации? Според тоа што го утврдат со излегувањето на Британија од Европската унија без никаков договор до Брекзит, се предупредува и се во анализите се смета дека ќе дојде до целосен хаос на институциите во Велика Британија. До целосен хаос, бидејќи самата Британија не е подвоена. Ние зборувавме во ова студио дека пол од министрите во владата на Тереза Меј се противат на излегувањето на Британија од Европската унија. Пол од парламентот се противат. Дојдоа веќе и првите удари врз британската економија, британската монархија, почна седиштето на Боинг од Европа да го ја напушта Британија, седиштето на Samsung, веќе и не знам кои се. Полека, значи, тие глобални корпорации ја напуштаат Британија, сакаат да останат во Европска унија, што ќе биде сериозен удар за британската и економија и за британската гордост. Сепак, Лондон секогаш бил центар на светот. Се предпоставува дека може да дојде до целосен хаос во британското општество и нормално безбедносните служби прво што треба да направат е да го евакуираат кралското семејство. Излегува такви информации дека веќе се подготвува што ќе се случува на 29 март и каде ќе биде евакуирано кралското семејство, бидејќи се плашат дека може да дојде до загрозување на нивната безбедност. Само ќе кажам историски дека ова е втор пат, прв пат се случи за време на Втората светска војна таков план за евакуација и втор пат ми се чини како лажен аларм во време на студената војна, кога имаше стравување дека Советскиот сојуз во времето на Сталин, зборам, може би планира да го нападне Лондон. Барем тоа го памтат англиските мемуари, запишано е во книгите. Тоа може би ова да се и малце, малку, да се надеваме дека е малку и нели, да се заплашат граѓаните, дека еве видите што ќе се случи доколку ние напуштаме Европската да постои. Мора така, и да се надеваме дека на тоа и ќе остане. Безбедносен протокол за кралицата мора да постои. Безбедносен протокол за кралицата, особено во кралството Велика Британија мора да постои. Секако. Согласувам. Дијана Нурович, ти благодариме за ова анализа, секако ти си редовен во нашето отворено студио. Еден, се гледаме повторно следните денови. Чалски. Јана, овде го затвораме овој дел, се враќаме некаде околу 16:45 часот. Како што веќе можевте да видите во најавата, ќе зборуваме за сите аспекти на
Facebook како дел од семејството, а потоа во студиото го очекуваме и пратеникот со најдолг стаж во законодавниот дом Амди Байрам. Бидете со нас. Студентскиот проект кој привлече милиарди корисници, но исто толку и проблеми, денеска одбележува 15 години од основањето. Станали Facebook буквален член